Секоја година оваа недела е во функција на активности хуманитарни кои има за цел зголемување на капацитетот и потенцијалот на Црвениот крст за хуманитарна интервенција во заедниците, се со цел намалување и ублажување на последиците од сиромаштијата. Секако дека се тоа традиционални активности кои се препознатливи во нашето работење, се составени во активности кои нели подразбираат собирање на храна, на облека, на средства за хигиена, но секако тука се вклучени активностите кои се поврзани со собирање на парични средства. Овие организации се околу 20 организации кои што делуваат во 10 града во Македонија, и тоа Скопје, Битола, Прилеп, Гостивар, Гевгелија, Струмица, Радовиш, Кочани и Виница. Така што утре на 16 април од 10 до 18 часот, главно во централните подрачја на овие градови и пред Тинекс маркетите, ќе можат граѓаните да донесат пред се нерасиплива храна која што им подолг рок на трајање, на основната, значи масло за јадење, шекер, брашно и така натаму, некоја конзервирана храна, пакувана храна која што понатаму во пакети ќе се дистрибуира до корисниците кои што ги имаат граѓанските организации.